Тој што на лице со избирачко право му нуди, дава или ветува подарок или друга корист, со намера да го придобие, да го врши, да не го врши или како да го врши избирачкото право, ќе се казни со затвор најмалку 5 години. Ова го предвидува членот 162 од Кривичен закон, а се однесува на подкуп при избори и гласање. Премиерот Зоран Заев синоќа на трибина во Крива Паланка порача бизнисмените да го одврзат, како што рече кесето, и на вработените да им поделат бонус плата пред референдумот. Јас апелирам до сите бизнисмени. Ајде почастите ги малку работниците. Сега ова важно и за компаниите, и за граѓаните, и за државата наша. Ако некој има, газдите имат, бизнисмените имат, може малку да отворат кесето повеќе. Заев раскажа средба со бизнисмен што се случила во владата, каде првиот човек на компанијата му кажал на премиерот што им порачал на неговите вработени за референдумот. Беше денеска кај мене во владата, стоејќи се видовме со Волканов, инвеститорот овде на Минстрој. Вели, испратив порака до работниците, да излезат сите и да гласат на референдумот. Тоа е добро за Македонија. Тоа е добро за Крива Паланка, но добро и за мојата компанија. Затоа што перспективи и за Минстрој се остварат во Европската Унија и НАТО. И не само тоа, вети и некоја награда дека ќе даде плюс на работниците, од тоа што верува дека блеска Македонија во моментот, отвара перспективи, но и неговите инвестиции ќе имат перспективи. Дали премиерот, објаснувајќи каква светла иднина според него ќе му престои на бизнисот во земјава како членка на европското семејство, го занемари фактот дека за поттикнување изборен криминал, кривичниот закон предвидува високи казни.